Во теки изградбата на мултифункционалниот центар, објект на поранешното летно кино кај населбата Суитлак, проектот го реализира Центарот за развој на Источниот Плански регион и Општина Штип, финансиран преку ИПА програмата за прекугранична соработка на Европската Унија. Проектот е веќе втора, мислам, завршува до крајот на годината, значи 2 години во фаза на имплементација. Купниот буџет на проектот е 486 000 евра, од кои што 300 000 евра се грант од Европската Унија, а 186 000 евра е кофинансирање од страна на Општина Штип. Меѓутоа морам да напоменам дека овие 300 000 евра се 50% за изградба на мултифункционалниот центар, додека остатокот од 150 000 евра е за нашиот партнер од Република Бугарија, тоа е Општина Гоце Делчев. Веќе градежните активности се при крај и се очекува почетокот на декември месец официјално да биде отворен. Проектот го работи, односно градежните активности ги изведува компанијата Актива од Штип. Има одредено мало закаснување, меѓутоа на база на разговорите што ги имавме со главниот директор и собственик на фирмата, проектот ќе се заврши, изградбата ќе биде завршена во планираниот рок, бидејќи некаде се планира од 10 до 15 декември веќе да биде пуштање на мултифункционалниот, оно промовирање или свечено отварање на мултифункционалниот центар. За одржувањето на објектот е задолжена Општината, која што воедно и собственик на објектот. Објектот ќе биде во собственост на Општина Штип, бидејќи тие се наши партнери во проектот, тие се кофинансиери на проектот, и Општина Штип понатаму ќе го има одржувањето на објектот. Со таа намен, со таа крајна, мислам, цел, да и согласно критериумите на Европската Унија, да објектот во наредните 7 години не смее да ја промени својата функција. Ангажманот од страна на стручните лица на Општина Штип и градоначалникот е огромен, да може навистина се за се заврши во предвидениот рок, бидејќи се најавени високи представници од Европската делегација и високи владини представници кои што ќе присуствуваат на свеченото отварање на објектот. До сега овој простор беше града слика за градот во руинирана состојба, а беше и дувло за корисниците на друга, каде се којдневно можеше да се најдат игли и шприцеви кои што се директна опасност за минувачите. Сега Штип ќе добие еден модерен мултифункционален центар во кој што ќе има мала сала, повеќе простории кои што во иднина ќе служат за разни манифестации, ќе се одражуваат конгреси, презентации, пристави, ќе се прикажуваат филмови, односно буквално овој центар ќе биде наменет за сите генерации.